keď započneme so ona, čo je najaktuálnovo momentov vo Republika Makedónia, a to aj sobranická Sennica. Imeno CDSM napravi obid za nasilno prevzemanje na sobranieto, zo što pratenicite od CDSM se obidoja da go prekaša delovnikot na rabota na sobranieto i da go izmeni tekot na Sennicata, odnosno da im оне возможи на пратениците да говорат. Собранијскиот деловник е јасен, вели пратеникот од ВМРО ДПМН Илија Димовски, не да се премине на ниту една друга точка, се додека не се заврши и не се исцрпи точката која што трае и за која што се расправа. Тензична собраниска седница. Председателот на собранието Трајко Велјановски, за да ја смири тензичната ситуација која што настана на почетокот на седницата, ја прекина поради уличниот и насилен речник на пратениците од СДСМ. Велјановски во неколку наврати ги опомена пратениците од СДСМ да не дофрлаат од место и да покажат барем малку култура. Сето ова се случи откако Оливер Спасовски се обиде да го погази деловникот и да ја прекине точката за избор на комисија за прашања за избори и именувања и да се премине на избор на Талат Џафери за нов председател на собранието. Јас барам поддршка од 10 пратеници за да овој предлог да се премине на четврта точка од дневен ред, се стави на гласање во собранието на Република Македонија и собранието да одлучи дали ќе работиме по четврта точка од дневниот ред, бидејќи направивте сериозна блокада. Ова е сосема деловнички и за ова одлучува собранието, а не председателот. Бидејќи се повикувате и влечете логика дека сте председател на собранието се уште, барам поддршка од 10 пратеници за да се стави ова на гласање. Председавачот Велјановски, почитувајќи го деловникот, не дозволи вакво сценарио и посочи дека според деловникот најпрво точката мора да биде исцрпена, па потоа да се премине на наредната изборна председател. Господин Олев Спасовски, да видиме коректно. Ова сме го правиле, при него читате целост. Претресот по точките од дневниот ред се врши според утврдениот редосед на дневниот ред. И тоа се кога сме го правиле. Кој ќе се утврди дневниот ред? Се пријувале пратеници, барале да собранието одлучи. И ја дури сум предлагал, не, иако сум бил председател на собрание, немам право да ги скокам точките на дневниот ред. Со согласност, со гласање на пратениците, сме скокале од трета на пета, од пета на осма, на десета, дванаеста. Но секојаш, ве молам, секојаш сме го правиле тоа од како една точка на дневниот ред целосно ќе биде исцрпена. Не може во текот на самата точка на дневниот ред да се скока на друга точка. Илија Димовски од ВМРО ДПМН реагираше дека преку овој начин СДСМ започна да врши политичко насилство врз собранието и дека на овој начин не се дозволува да се искористи правото на збор, кое што е едно од најдемократските права на пратениците. Димовски нагласи дека според деловникот не може да се премине на ниту една друга точка се додека не се заврши и не се исцрпи точката која што трае и за која што се расправа. Член 79 став 1, кој што вели собранието не може да расправа по прашања за кои матичното работно тело и законодавно правната комисија не зазеле став. По четвртата точка, матично тело за тоа прашање е комисијата за избори на прашања и именување. Тоа значи дека прво не може да се затвори претрес, не може да се затвори претрес додека не се испразни листата на пријавени за говор. Второ, четвртата точка не може да се разгледува додека матичното тело не заземе став по клучното прашање. Затоа, од секогаш и до секогаш, прво се формирала комисија за прашања на избори и именување, па потоа се бирало председател на собранија. По тензичната собраниска седница се огласи и граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. На својот официјален Facebook профил напиша: «Граѓани на Република Македонија, бидете наготов, сподготвени за секаква реакција. Заедно сложни, бројни, мудри и силни. Доаѓа времето
за финална победа. Денес сите пред владата во 5, а ако треба и порано. Имаме информација дека денес ќе се обидат насилно да изберат председател, кршејќи го деловникот за работа на собранието на Република Македонија, наспроти барањето на стотици илјади граѓани да се отфали тиранската платформа. Тој срамен документ изготвен во туѓа држава. Потписниците и поддржувачите ќе сакаат насилно да го спроведуваат. За СДСМ е поважна власта од јазикот, името, знамето и носењето на земјата на пат кон федерализација. Така беше во 93-та со името, 95-та со знамето, така беше и со референдумот 2004-та, така и денес. Спремни се да скршат деловник, закон и устав само за да дојдат на шефски начин на власт. Реагира од ВМРО ДПМН, пратеникот Илија Димовски изјави дека се додека се работи спротивно на интересите на Република Македонија не може да донесе ништо добро. Ние неколку пати укажавме и официјално и неофицијално уште во текот на претходните 5-6 дена дека имаме информации дека СДСМ ќе се обиде на ваков сличен или на уште подразок начин да направи грубо насилство во собранието и да го измени текот на седницата, односно да им оневозможи на пратениците да говорат, изјави Илија Димовски. Денес менталитет е тоа што видовме дека и други се приклучи со поддршка на таквата идеја и на таквата иницијатива на Социјал-демократскиот сојуз. Ние јасно им кажуваме дека пратениците, според деловникот, мора да си го искористат својот право за збор. Заради тоа што повеќе членови од деловникот кажуваат дека оваа постапка се прецизно утврдена. Потензичната собраниска седница и граѓаните од Охрид веднаш излегоа да дадат поддршка за работата на собранието и побараа да не се крши собранискиот деловник за работа. Ние сме против какви било уставни промени и непринципиелни коалиции и задкулисни политички игри што ги води СДСМ со одредени политички партии од албанскиот блок, велат учесниците на денешниот мирен собир пред Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Охрид. Ево има позади мене еден собир. Собир на патриоти, собир на луѓе кои потекнуваат политички од провиненцијата на ВМРО-ДПМНЕ, најполитичката партија. Меѓутоа, верувајте, има и луѓе кои што се неопределени и тука се сесвае на цел. Имено во последно време имаме одредени инсинуирани состојби, ситуации од страна на СДСМ, кои всушност одат во привок само на некои задкулисни политички игри, а не врз она што значи вистинска принципиелна политичка борба. Токму поради тоа, ние денеска се собираме тука пред штабот на ВМРО-ДПМНЕ да укажуваме дека членовите на ВМРО-ДПМНЕ секога се тука за да ја одбранат својата татковина Република Македонија, секога се тука за да прикажа дека секогаш мора да се почитува Уставот на Република Македонија. И токму поради тоа, ние јасно укажуваме дека сме против било какви непринципиелни коалиции и против задкулисни политички игри кои гледаме дека ги води СДСМ со одредени политички партии од албанскиот блок. Укажуваме уште еднаш јасно дека секој член на ВМРО-ДПМНЕ е, особено овде, од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Охрид, јасно стои на браникот на Република Македонија, на својата татковина, и нема да дозволи никакви црни сценарија кои што се, како што гледаме, надвиснуваат над Македонија. Затоа, нас не има во голем број, ке не има уште во поголем број. Тука сме да стоиме на браникот на Република Македонија, да го браниме Уставот и државните обележи. За нашите наредни чекори, ке ви известиме нормално и вас, медиумите понатаму. Сега за сега, ова е еден мирен собир на членовите на ВМРО-ДПМНЕ и на секој онај кој доаѓа да ја поддржи оваа политичка партија. Македонска делегација предводена од претседателот на Република Македонија Ѓорги Иванов и претседателката на Сојузот на стопански комори Данела Арсовска присуствува на Евроазискиот самит во Истанбул.
На 20-тиот Евроазијски економски самит во Истанбул, Турција, председатели на држави и влади, како истакнати високи владини представници, дискутираат за раскрсницата на човештвото и предизвиците во економијата. Македонската делегација, предводена од председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов и председателката на Сојузот на стопански комори Данила Арсовска, дел од овој самит. Арсовска дискутираше во рамките на сесијата посветена на заканата од тероризмот и принудната миграција, со кои што се соочува Република Македонија, а кои што има влијание врз националната економија на заедничката сесија со министерот за индустрија и енергетика на Азербејџан господин Атик Алиев, поранешниот премиер на Романија неговата екселенција Виктор Понта и поранешниот вицеканцелар на Австрија господин Ерхард Бусек. Ние многу често зборуваме за продлабочување на поврзаноста на овие два континента кои се дел од една целина. Но истовремено Европа и Азија никогаш не биле толку културно и цивилизацијски отуѓени, со пораст на ксенофобијата и стравот од различноста. На сесијата, која што е специјална панел сесија посветена на економијата, во фокус беше македонската економија. Разговаравме за тоа како мигрантската криза и нормално оној наплив на бегалци влијае на Република Македонија на економски план, меѓутоа разговаравме и за голем број на други теми кои што задираат обштествени, нели, нормално теми кои што задираат во македонската економија и кои што имаат влијание врз неа, особено на ефектите кои што ги имаат домашните фактори, меѓутоа и кризата, рецесијата која што е во регионот и кај нашите непосредни соседи. Арсова додаде дека врз економијата најдиректно влијаат негативните обштествени збиднувања, како стравот од заканата од тероризмот и принудната миграција, но неопходно да се надминат овие предизвици со тоа што нема да се дозволи да влијаат на глобалните економски текови. Во своето излагање посочи дека потребно е да се движиме напред преку развиената економија во услови на здрава животна средина и преку поголемо искористување на модерната технологија во сите сегменти на животот. Да се посветиме не на тоа кое што ни е предизвик во моментот, туку едноставно на тоа да се надмине оно кое што го имаме како заеднички проблем, тоа е мигрантската криза и нормално нели да инвестираме во заеднички јавни приватни партнерства, владите и приватниот сектор да инвестираат во јавни приватни партнерства со цел на нели нормално да ги искористиме сите оние ресурси кои што ги имаме на располагање за зголемување на економскиот раст и да не се доведеме во ситуација на стагнација. Евроазијскиот економски самит во Истанбул е на највисоко ниво и истиот се организира од 1998 година. Германската компанија за производство на седишта за автобуси и возови Franz Kiel ќе инвестира во Тетовско Желино. Во почетокот ќе произведува седишта за автобуси за потребите на белгиската компанија Van Hool, која веќе работи во Македонија, а потоа се планира производството да се пласира и во Европа, Азија, Америка и други светски пазари. Во првата фаза ќе бидат отворени 60 работни места, а во иднина бројката на нови работни места да достигне до 350. Вкупната инвестиција се проценува на 6 до 7 милиони евра. Во Македонија ќе се произведува целото седиште, што значи тука ќе има метални компоненти, тука ќе има CNC машини, тука ќе има заварување на овие компоненти, но истовремено ќе се прават и навлаките за седиштата. Значи целото седиште ќе биде изработено во Македонија и потоа ќе биде вградено во автобусите на Van Hool, и тоа е првата фаза со околу 60 навработени, но потоа според нивните планови и она што значи големина на фабриките како во Полска, така и во Турција, планот е да се стигне и до околу 350 вработувања, со тоа што нема да се користи само Van Hool како клиент, туку и другите произведувачи на автобуси во Европа, согласно на нивните договори, но ќе имаме тука и производство на седишта за железничката индустрија, што значи дека во иднина ќе имаме директен извоз и за Европа, и за Азија, и со Соединените Американски држави. Заводот за заштита на спомениците на културата и музеј од Охрид е единствената национална установа од Република Македонија номинирана за наградата Жива помеѓу 20 музеи од 13 европски земји. Суди и експерти од овој форум дојдоа и на лице место се уверија во обемната работа на заводот и музеј и се она што прави оваа установа за зачувување на целокупното културно богатство.
Охридскиот завод и музеј е единствената номинирана институција од Република Македонија за наградата Жива помеѓу повеќе од 20 музеи од 13 земји. Оваа награда ја доделува Форумот на словенски култури од Љубљана. Деновиве во Охрид престојуваа судиите Билјана Брајовик од Црнагора и Катја Џумалиева од Бугарија за да извршат увид и оцена на капацитетите, вредностите, значењето, богатството и разновидноста на музејските збирки и воопшто на севкупното работење на заводот и музејот Охрид. Нашата институција е единствена установа од областта на културата, која што е кандидат од нашата земја помеѓу повеќе од 20 музеи кои што од 13 земји кои што имаат аплицирано за учество во оваа награда, значи се аплициравме сами како национална установа завод и музеј Охрид на објавен конкурс, јавен објавен конкурс. И апликацијата ни ја прифатија. Експертскиот тим од Форумот на словенските култури бил изненаден од конзерваторските зафати што ги изведува Охридскиот завод и музеј. На почетокот беа прво зачудени од големиот обем на работа, односно од големиот број на проекти кои ги реализираме на полето на заштитата на културното наследство, музејската дејност, издавачката дејност, меѓународната соработка и ликовната и галериската дејност. Има посета да се запознаат со тоа како се грижиме за недвижното и движното културно наследство. Се запознаа како се грижиме за движното културно наследство, како го чуваме движното културно наследство, ги посетија нашите депоа, погледаа како компјутерски, електронски ја водиме таа документација. Понатаму, како што кажав, ги погледа депоата, се воодушевија од огромниот број на предмети кои што представуваат движно културно наследство кои што го поседуваме. Експертите судии од Форумот на словенските култури биле посебно воодушевени од археолошкиот локалитет Залив на Коските кај Градиште, каде уживале 3 часа во текот на вчерашниот ден. Исто така го посетија музејскиот комплекс Робевци, беа воодушевени од целиот комплекс, како е тоа све презентирано заедно со лапидариумскиот простор, со музејската поставка. И како главно изненадување му представуваше музејот на вода, буквално во текот на вчерашниот ден, 3 сати бевме во посета на музејот на вода. Едноставно беа воодушевени од она што го видоја, од идејата што потекнала за оној музеј да се направи, од она све што е сработено, од начинот на кој е возобновена плафитната населба, така да беа воодушевени од она што навистина го имаме сработено и добивме многу позитивни критики. Годинава доделувањето на наградите на Форумот на словенските култури ќе се одржи во Блет, Словенија од 20 до 24 септември. Со своето учество 30 земји членки на Форумот ги промовираат исклучителните достигнувања на полето на културните вредности, истакнувајќи го притоа значајното културно наследство на словенските земји. Самата награда е наречена Жива според словенската божица на плодноста, чиј главен атрибут е житото, па изгледот на оваа посебна награда е инспириран токму од класовите жито. При крај се подготовките за снимањето на новиот македонски филм насловен Дедо и внук во режија на охриѓанецот Илија Пиперковски. Планирано е снимањето да започне во втората половина од овој месец и да трае 4 до 6 недели. Во таа насока, во недела од 17 до 22 часот, во Центарот за култура Григор Прличев ќе се одржи кастинг за статисти. Крајот на месецов ќе започне снимањето на новиот македонски долгометражен филм насловен Дедо и внук во режија на охридскиот режисер Илија Пиперковски. Станува збор за современ фамилиарен филм во кој ќе биде представен судирот на генерации. Ќе играат многу познати и реномирани актери од македонското глумиште. Има еден екзистенцијално-социолошки аспект исто така развен, што не мачи во генерално и сите нас, бидејќи внатре во филмот се појавуваат 3 генерации, значи од постарите генерации, средните и сега третите генерации кои доаѓаат до прва. Работниот наслов, но веројатно ќе биде и официјален наслов на филмот, е Дедо и внук, во режија и сценарио на Илија Пиперковски. Еден од главните ликови ќе биде и внукот, кој треба да биде дете на возраст помеѓу 7 и 10 години, а за кој во моментов се прави кастинг. Во меѓувреме се случува исто така, има неколку детски улоги, меѓу кои на поголема. Станува збор за едно мало дете на возраст од меѓу 7 и 9 години.
кое треба да биде и од Охрид. Се разбира, ние се уште сме во потрага, неколку денови во Охрид имавме, бевме во лов на мало дете талент по локалните основни училишта во Охрид. Наидовме на супер одзив од страна на малите деца, имаат интерес за јавен медиум, тоа ме радува. Се уште неаме дефинирано и се разбира дека можноста ја имаме се уште отворено за да се појави некој нов талент. Затоа имаме и аудиција исто така во недела во просторите на Дом на култура во Охрид. Целиот филм ќе биде сниман во Охрид, во стариот дел на градот, како и низ урбаните градски средини. Во самото сценарио има и локации кои по сценарио не се случуваат во Охрид, но продукцијата одлучи, тоа е убаво и благодет за градот, бидејќи ќе се снима целиот филм во Охрид. Веројатно неофицијално меѓу 4-5-6 недели ќе биде снимањето на филмот. Комплексна приказна е, во секој случај тоа ќе го напоменам, и ќе биде на историско-музејските локации во Охрид, но исто така и некаде и на други локации надвор од градот, како на пример и на некои планински делови. Филмот е во продукција на Pandora Box. Во просториите на Рускиот стопански универзитет во Москва вчера беше отворена изложба на слики од меѓународната ликовна колонија Вевчански видувања како дел од фестивалот Art Balkan 2017. Во наредните 10 дена руската публика ќе има можност да се запознае со сликите на 35-те домашни и странски автори кои учествувале на ова позната ликовна колонија, која веќе една деценија секој лето се организира во живописното Вевчани. Досега колонијата беше домакин на голем број еминентни ликовни уметници, меѓу кои се издвојуваат академиците Глигор Чемерски, Васко Ташковски, Трајче Јанчевски, Илија Кавкалески, Стефан Поповски, Павле Кузмановски, Таки Павловски, Доне Милјановски, Данчо Ордев, Ниче Василев, Петар Попчев, Владимир Темков, Решат Амети. Во изминатите години слики од колонијата беа представени на голем број меѓународни изложби како во Подгорица, Софија, Њујорк и во Скопје. Организаторите на колонијата соопштија дека вчера на свеченото отворање на изложбата во Москва се обратиле ректорот на Универзитетот Белогорски и македонскиот амбасадор во Руската Федерација Гоце Карајанов, председателката на Македонскиот културен центар во Москва Олга Панкина и организацискиот секретар на колонијата Вевчански видувања Ефимија Угриновска. Утре во 11 часот во Охридското село Ливоишта ќе биде откриено спомен обележието Чешма во спомен на професионалниот војник Благојче Крстановски, чиј живот згасна прерано. Во 12 часот ќе биде положено свежо цвеќе пред спомен обележието на Методи Патчев, а половина час подоцна во паркот пред Центарот за култура ќе се одржат традиционалните спортски игри под мотото «Живеј здраво, живеј безбедно». СВР Охрид поднесе кривична пријава против 30-годишниот ПР од Охрид за сторено кривично дело предизвикување обшта опасност, а од страна на судија на претходна постапка му е определена мерка притвор во трајање од 30 дена. На 31.3.2017 година околу 1 часот во Охрид на улица Климентов Универзитет пред куќа собственост на 42-годишниот Н. Да, од непознати причини, опожарен бил автомобил Volkswagen Golf со охридски регистарски ознаки, негова собственост по преземени мерки, утврдено е дека сторител е ПР. А СВР Охрид поднесе кривична пријава против 29-годишниот ГА од Охрид за сторено кривично дело напад врз службено лице при вршење работи на безбедност. На 9 март годинава во 17 часот и 20 минути додека полициски службеник преземал мерки за физичко сообраќено обезбедување на собир на граѓани од иницијативата за заедничка Македонија, на крстосницата од улиците Јане Сандански булеварот туристичка, пристигнал пријавениот, се паркирал и возилото го оставил на коловозната лента, со што го загрозил нормалното одвивање на сообраќајот. Од страна на полицискиот службеник му било дадено наредба да го отстрани возилото и да продолжи со движење, но пријавениот на таквата наредба се оглушил, пошто му биле побарани на увид со обраќајната и возачката дозвола со цел констатирање прекршок. ГА, наместо да му ги предаде на увид со обраќајната и возачката дозвола, го оттурнал полицискиот службеник и се обидел со возилото да замине од местото на настанот, заради што е приведен во полициската станица во Охрид.
спортската сала Билјанин Извори денеска се одржа турнир во баскет. Овој турнир беше во рамки на училишните спортски лиги и во чест на Интернационалниот ден на спортот за развој и мир. Сојузот за училишен спорт под покровителство на локалната самоуправа организираше турнир во баскет во спортската сала Билјанин Извори за основни училишта во кои заедно учествува повеќе од 80 ученици во машка и женска конкуренција. Најдобри во машка конкуренција беа учениците од основното училиште Христо Узунов. Второто место им припадна на основното училиште Ванчо Николески од Лескоец, додека учениците од основното училиште Григор Прличев и основното училиште Свети Климент Охридски го делеа третото место. Во женска конкуренција најдобри беа учениците од основното училиште Христо Узунов. Второто место му припадна на основното училиште Свети Климент Охридски и учениците од основното училиште Живко Чинго Велгошти и основното училиште Ванчо Николевски од Лескоец го делеа третото место. Училишните спортски лиги продолжуваат наредната недела со надпревари во футсал за основни и средни училишта. Ракометарите на Охрид стигнаа до втората домашна победа во вториот надпревар од македонскиот плейоф против екипата на Борец од Велес. Составот на Горан Андоновски издвојува уште една значајна победа, овој пат со резултат 34-31. Екипата на Охрид во второто коло од ракометниот плейоф ја забележа и својата втора победа, овој пат на домашен терен против Борец со 34-31. Избраниците на тренерот Андоновски до победата стигнаа потешко од очекувањата, бидејќи беа приморани да прават пресврт по минималното водство на Велешани на паузата од 17-18. Во вториот дел Охриѓани го засилија темпото на игра и комплетно го скршија силниот отпор на Борец за победа со резултатот 34-31. Во составот на Охрид најдобар стрелец беше Бобан Блажевски со 7 голови, а голманот Трајковски имаше 18 интервенции. Во тимот на Борец најдобар беше Ивица Илиев со 9 погодоци. Во следната трета рунда на 9 април, охридските ракометари патуваат во Скопје каде ќе му се спротистават на еден од фаворитите за титулата, тимот на Металург.